Синоќа се одиграа нови 4 надпреверот турнирот во мал футбол Црнилиште Куп 2024, каде беа постигнати многу поводоци, а притоа публиката уживаше во многу добри надпревари. Во првиот меч, Озан Ајас преку пенал рулетот славеше над Теа Андреа, откако во регуларни дел беше 1-1, во пенал серијата резултатот беше 2-1. Во вториот меч, Лисиц и Акватерм одигра Реми без поводоци 0-0, а во пенал серијата Акватерм со 1-2 обезбеди следна фаза. Менес Фикс со 4-2 беше сигурен против Банана Кик за следна фаза од турнирот, а во последниот меч екипата на Стрела преку пенал рулетот славеше над тимот на Бутик со 0-2, откако во регуларниот дел беше 2-2. Генерален спонзор на турнирот е Мерха Метод Скопје, технички организатор е Сдруженијето Синапсо Црнилиште, а пак спортска мрежа трета година поред е минимски покровител на овој спортски настан.